Значи, родова еднаквост, како што е овде дефинирано, е различно од биолошката разлика помеѓу маж и жена, односно машки и женски пол. Каде е разликата? Овие кои што се липтардиве, што ги викаме, и неолиберали и така натаму, тврди дека разликите помеѓу мажот и жената се социјален конструкт. Не дека е мажот посилен од жената, не дека жената некои други карактеристики во кои што ги надминува мажот, кои што се засновани на биологија, дека е тоа све измислено од општеството. И таа идеологија, впрочем, го отвори патот за промена на пол кај деца во Америка и така натаму. Бојан Стојановски И биологијата. предлага закон за буџет во кој што вметнува родова еднаквост. Бојан Стојановски сега на мала врата протиња финансирање на проекти за луѓе што се чувствуваат како жени во машко тело, мажи во женско тело, се чувствуваат како мачиња, кучиња, хеликоптери. Така се чувствува, он се чувствува како масала. Или ќе би родител еден, родител два. Ете, тоа се става во закон за буџет. Значи да се финансираат тие. Е, ВМРО-ДПМНЕ го предлага. Вака на кратко.